На почеток од Синче беше Клюсев. Него го донесува ВМРовците, ама истите тие ВМРовци го падна од премиерската фотеља. И после дојде сине Бранко. Бранко беше еден голем мангуп. Он и неговата компанија направија дар Марсинче со приватизацијата, се бореа со замислен октопот и ништо не направија. Ама ние, Бранко сине, ќе го паметиме како голем мангуп што употребуваше многу градски фори. Така ли беше? Така ли беше? И после тоа дојде Љупчо во водата. И Љупчо кога дојде, беше многу среќен и многу се усреки, ама не и ние со него. И после тоа дојде еден чичко Веруш, му извади снимки на чичко Љупчо и после тоа го бутна од кога заврши војната. И така пак 2002 година се врати Бранко за премиер. И после тоа Бранко Мангупот стана председател, а премиери стана и Бучко и Хари, ама и они сине ништо не направија. Не плачи, ба сине, не плачи. Синче, и после тоа дојде чичкот и Коле Груевски. И он остана цели 10 години за премиер. Абе ти не знаеш колку он не мавтосуваше. Правеше споменици. Купуваше автобуси, покачуваше пензии, на пензионерите им даваше бесплатно возење 2-3 пати во неделата. И не само тоа, туку на американците и на Брисел им ветуваше дека ќе го реши спорот со името, но никогаш не го реши. И замисли, аце мој, пак се појави од некаде чичко Веруш, пак извади снимени материјали, и чичкот и Коле падна, а по него дојде Зајко. И Зајко го реши спорот со името, не внесе во НАТО, ја направи државата двојазична и пола историја што ја учевме 50 години, сега сине не важи. И така сега 20 години ни помина од овој век и 10 години од прошлиот век, значи 30 години Македонија. И шо да ти кажам, еве сега ќе има избори и силите ќе си ги одмерат чичкоти Зоки и чичкоти Кристијан. Срцка, да те прашам нешто? Кажи. Да не прдна? Абе како можеш такви глупости да ми лупаш, како дама, како мене ќе прди? Ти да не се упуфал, ја тоа шлакав да те прашам. Не бе, злато бе, не сумнја се. А не, аце, ти да не си мајка, не гледаш у очи и какаш, а? Кажи мајка. Одбове ќе биде политичар. Не гледа во очи, гуга и кака. Сиќе, ти да не се укака, бе, мајка. Але, не можам више. Што, бе? Слушам вашиот приказни. Ајде. Каде, бе? Абе, дојде да ти го избришам газето, сека, дојди. Абе, газето, мама, да ти го избриша, чекај. Абе, дојди, дајд, по тебе ли ќе трчам, дојди, брати. Чекај, бе, газето. Апсе.